во јавноста се поставува прашањето дали се добри задолжувањата во овој период, односно од нова година до сега, може да се каже дека се добри, но само за владата, која што освен што за две недели се задолжи со редовната сума од 20 милиона евра, зема и дополнителни 22 милиона евра, кои што не знаеме каде се трошат. Ова е многу добро за владата, која што си дозволува еден фин комодитет да троши пари, наши пари, иако тоа се земени од страна на банките, односно се запишани државни записи, државни обврзници, и ние сметаме дека тоа се некои пари кои што ги даваат банките, у суштина тоа се нашите пари, нашите депозити, она што ние како граѓани и како фирми го штедиме во банките. Така што ова е една многу фина работа за самата влада и за сите оние што користат директно бенефиции од владата и односно кои што соработуваат со владата. Но лошото во сето ова е што сметката на крајот ја плаќаат сите 2 милиона жители на оваа држава. И тука е малце голем проблем, бидејќи ние не знаеме реално колку изнесува тој долг. Односно, освен што не знаеме како е потрошен, односно зошто владата ги користи овие пари. За да биде појасно малце на луѓето, дека како е овој проблем и дека не е имагинарен, само ќе им појаснам со едно семејство, со една фамилија. Ако, например, газдата, домаќинот, што се вика таткото, сопругот, си дозволи сам за себе да се земе некој кредит и тој кредит да го потроши во кафеана, да го испие, да го даде на танчарки, да брцне паричките помеѓу градникот на плесачицата и него ќе му биде фино, ќе биде во тој момент многу добро расположен, ќе си го направи кефот, но дома ќе одите со долгот, например, неколку илјади евра. Тој долг се распоредува и на неговата сопруга, но се распоредува и на неговите деца. Значи, сопругата треба да мисли како ќе ги врати заедно со сопругот тој кеф што си го правил мажот во кафеана, а исто така тој долг може да се префрли и на децата, односно да им се ускрати и мината на тие деца. Друг е случајот, ако се земени тие пари, таткото ако ги земал, например, се задолжил, за да ги школува своите деца и да им обезбеди подобра иднина. Тогаш е тоа продуктивно задолжување. Ние во овој момент не знаеме зашто се трошат овие 22 милиона евра што ги зема од нова година до сега. Тоа се за само две недели. Две-три недели земени се големи пари. Проблемот е што на вистина не знаеме дали владата со нив ќе се отиде во капана, ќе се даде на плесачицата помеѓу градите, ќе ја стави некоја паричка и ќе се го прават својот личен кејф, или едноставно ќе ги инвестира во нешто што на долг рок ќе донесе бенефит за сите нас како граѓани. Тука е основното прашање и основната опасност со овие задолжување. Значи, само по себе задолжувањето не е опасно. Мислам, не е толку страшно како што ние го замислуваме. Леле, смак на свет, ке земеме пари, ке се задолжиме, па како ќе го враќаме? Ако го враќаме, ако тоа е полезна инвестиција, ќе се врати во текот на времето и се исплати. Но на вистина, поради нетранспарентността на оваа влада, поради начинот како работи во овие изминати 10 години, на вистина немаме представа каде се трошат овие пари.